Со затоплувањето на времето на патиштата и улиците во Тетовско-Гостиварскиот регион, покрај другото, забележително зголемен е бројот на велосипедисти и мотоциклисти учесници во сообраќајот. Секторот за внатрешни работи Тетово со апел до велосипедистите да се движат прописно, односно крајно десно по коловозот, еден за друг, а не еден до друг. Им се советува исто така во вечерните часови да бидат прописно осветлени и да ги избегнуваат темните улици. Да внимаваат на знаците и постапките кога свртуваат лево или десно. Задолжително да слезат од велосипед и да ги преминуваат улиците на обележани премини. Во спротивно, велосипедистите ќе се соочат со законски предвидените санкции, односно ќе им се изготвуваат соодветни поднесоци, а зависно од видот на сторениот прекршок, согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, предвидени се и парични глоби од 20 до 50 евра во денарска противредност. Минатата година пак на Тетовското подрачје биле регистрирани вкупно 22 сообраќајни несреќи, во кои непосредни учесници биле велосипедисти и 74 мотоциклисти. Оттаму максимална внимателност им се советува и на мотоциклистите, но и на време да ги регистрираат мотоциклите, задолжително да користат заштитна опрема и да поседуваат возачки дозволи.